Љубители на спортот, добро вечер. Надвор е студено, сетаат разноразни вируси, седите дома, свртете го телевизорот на наша фреквенција и гледате Арена, ќе бидеме и вечерва интересни. Гости немаме, меѓутоа ќе ви го представам нешто подоцна. Сега би сакал да поразговараме малку околу сето она што се случува на македонските стадиони, ако може така да се нарече, бидејќи не верувам дека стадионите одговараат уште помалку терените на она што значи фудбал. Од друга страна, Фудбалската федерација се фали дека гради терени, дека инвестира во спортската, фудбалската инфраструктура. Меѓутоа, до ден денес, искрено, не видовме ништо. Еве едно мало почетување, благодарејќи на Центарот за истражувачко новинарство, еден прилог за стадионот во Прилеп. Како изгледа, што се прави, докаде, кој е виновникот, па потоа се враќаме во студиото и ќе поразговараме и за тоа. Да се направи стадион не е мала работа. Бара и време и пари. УЕФА тоа добро го знае, а знае и дека не секоја земја може да си дозволи такво нешто. Затоа, преку своји програми не само што помага одредени земји да изградат вакви објекти, туку на овој начин ги анимира државите да инвестираат во фудбалската инфраструктура. Хет-трик програмата е еден од начините. Кога имаш и пари, и поддршка од државата преку општините, не би требало да има проблем околу градбата, но кај нас очигледно не е така. Фудбалската федерација на Македонија имаше и пари, имаше и поддршка, но се уште и по 3 години не успеа да го изгради стадионот во Прилеп. Стадионот кој пречекуваше многу странски екипи, кој беше домаќин на македонската репрезентација, и чии трибини нередко беа исполнувани до последното место, неочекувано стана главниот јунок во нашава приказна, но да тргнеме поред. 2008 година, Победа стана првата екипа која УЕФА ја казни поради местење на надпревари. Беше суспендирана на 8 години и од тој момент почна голготата на Гоце Делчев. Наместо храм на фудбалот, стадионот стана храм на срамот. Никој повеќе не доаѓаше на него, никој не го одржуваше, никој не трчаше на теренот. Стадионот почна да пропаѓа. А потоа се роди надеж дека стадионот ќе воскресне. Во рамките на хет-трик програмата на УЕФА, од страна на Фудбалската федерација на Македонија, Гоце Делчев беше избран за еден од оние стадиони во државава кои ќе бидат реновирани со средствата на УЕФА. На 30 октомври 2015 година, тогашниот председател на Фудбалската федерација на Македонија, господинот Илчо Ѓорѓиевски, и поранешниот градоначалник на Прилеп, господинот Мардјан Ристевски, потпишаа договор за реновирање на Гоце Делчев. Според изјавата на господинот Ристевски, целокупната инвестиција во делот на тоа што требаше да го прави општината изнесуваше околу 1 милион евра. Според договорот, ископот, дренажата, сејањето трева и осветлувањето беше во надлежност на ФОФМ. Од страна на Фудбалската федерација на Македонија нема префрлени никакви средства на сметката на Општина Прилеп. Значи, сите оние изведби за работа што ги плаќала овој Фудбалската федерација на Македонија се директно дадени на изведувачите за градбата, што тие 6.000 или не знам колку илјади евра. Така да, нашиот договор, што го подпишал минатиот градоначалник со Фудбалската федерација на Македонија, е ваков. После завршувањето на изградбата на рефлекторите на градскиот стадион и тревникот на градскиот стадион, да биде предаден таков стадионот на Општина Прилеп и од тој момент Општина Прилеп ќе стопанисува комплетно со стадионот. Се чинеше дека инфраструктурните проблеми се надминати и дека Прилеп конечно ќе добие стадион како што заслужува. Но наместо тоа,
ова беше само почеток на игрите околу стадионот. Договор што го склучила локалната самоуправа со двајца изведувачи, едниот изведувач е Монтинг, што требало да ја направи металната конструкција на северната трибина, во вистина од 10 и нешто милиони денари. И другиот договор со градежната фирма Новоградба од Прилеп, што требало да ги изврши градежните работи во вистина околу 18 милиони денари. Начениот договор е склучен на 26 април 2017 година, Монтинг, и на 27 април, следниот ден, 2017 година, Новоградба за градежните работи. Требало првим да се завршат градежните работи од Новоградба, па после да се вклучи другата компанија Монтинг, да се направи челичната конструкција. Новоградба склучила договор на 27 април 2017, а има отпочнато со работа, вовет во работа, на 4 септември 2017 година. И во договорот пишува дека во рок од 90 работни дена треба да биде направен тој дел од стадионот за градежните работи, за тие отприлика 18 милиони денари. До февруари, почетокот на февруари 2018 година, значи повеќе од 4 месеци, имаше изградено компанијата Новоградба само 7% од градежните работи. И тогаш Општина Прилеп еднострано го раскина договорот со Новоградба. Од своја страна, Фудбалската федерација избра бугарска фирма како изведувач на работите, која требаше да ги постави и пушти во употреба рефлекторите и да го направи теренот. За колку средства требаше да заврши сите тие работи, за жал не успеавме да дознаеме, бидејќи и покрај уредното барање испратено до ФФМ, одговор не добивме. Поради тоа, ќе мора да се послужиме со неофицијални суми, кои според спекулациите варираат од 350.000 до 600.000 евра. Изградените Први проблемот со изградените рефлектори од ФФМ, што го граделе, како што кажав, ФФМ за изградбата на овој рефлекторите, сами направиле тендер за овој проектирање, ревизија, изведување, и за тоа немале дозвола за градење. Значи, одобрение за градење немале за градење на рефлекторите. А сепак се изградиле. Било дадено решение за градба. А да напоменам, решение за градба се дава решение на изведба и прави на канделабри по улиците. Според законот за градба, пред нешто да почне да се гради, потребно е да се обезбедат сите одобренија и дозволи од надлежните органи. Како што рече градоначалникот Јовановски, 10 тонски рефлектори не можат да се постават врз основа на добиено решение за канделабри, туку конкретна дозвола која изведувачот ја немал, што значи законот е прекршен. Излегува дека рефлекторите се диво градба, бидејќи дозвола за нивно поставување фирмата не обезбедила, туку некакво решение кое според градоначалникот се издава за поставување канделабри. Во меѓувреме да ви кажам дека се не сеќам тоа. Дали беше пред нова година и после нова година, имало кражба на дел од рефлекторите, т.е. на каблови. На 11. јули 2017 година, поранешниот председател на Фудбалската федерација на Македонија, Јуце Ѓорѓиевски, прави обид да ги предаде рефлекторите на стопенесување на Обштината, но градоначалникот Илија Јовановски тоа експлицитно го одбива. 8 дена подоцна, Ѓорѓиевски поднесе оставка на председателската функција во Фудбалската федерација, а битката за изградба на стадионот продолжи. Очигледно е дека Изофас одлично си ја врши својата работа и стадионот полекако добива посакуваниот изглед, па сепак, иако се надзира, крајот е се уште далеко. Работите околу стадионот Гоце Делчев доцнат. Наместо оваа сезона да игра дома, победа повторно се шета по стадионите во државава, а тоа чини пари. На страна изгубената добивка. Кога ми се загубите, не до ние фудбалски. Зборуваме се за финансиските. За финансиските за победа. Па може би нема да бидат до денар
прецизно кажано, меѓутоа ориентациону сите ќе ја сватите која е поентата. Јас мислам дека една Барселона да го доживееш ова 4 години да не игра на свој терен, мислам до денеска ќе банкротираше. Зошто го кажувам ова? Затоа што за да одигрувате еден натпревар како домаќин на гостински терен, тоа се огромни трошоци. Прво, значи обезбедувате превоз за играчите, обезбедувате превоз за останатите лица кои што се во организација. Тука спаѓаат редари, па деца за топки, па луѓе за наносила, па луѓе за записник, за сета таа организација. Значи целиот тој еден организационен тим морате да го обезбедите да патува. Не само да патува, треба да обезбедите исхрана за сите, затоа што тие луѓе се цел ден активирани. Кога играме дома тоа се 4 часа активација, меѓутоа кога играте како домаќин на надвор, тогаш е активност цел ден, буквално цел ден, и не можете тие луѓе да ги останете туку така. Меѓутоа за сите треба да обезбедите, значи, дополнително превозни средства, дополнителна исхрана и дополнителни трошоци во смисла секаде каде што играте треба да дадете односно да дадете надоме за стадионот што го користите. Благодарност до сите оние кои што низлегле, како на пример Осогово, кој што низлезе последните утакмици оваа година во пресред, ни го даде на користење на теренот. И на разбирањето на некои други корисници на терени кои што ни излегува во пресред и во најлоши временски услови, кога знаеме дека теренот се оштетува, нас не било дозволено, и затоа еве користам приликата на сите да им се заблагодарам. Меѓутоа сето тоа створило огромен трошок на клубот од еден аспект. Вториот аспект на трошок е трошокот кој што ние би требало да го добиваме како приход. А тоа е публиката. Еве да предпоставиме и во најмалата можна варијанта да би била 1 евро 50 денари, еве да била картата. Да би имале, значи тоа е отприлика 1 евро, да би имале 3-4.000 публика под надпревар, што во Прилеп знаете дека во втора лига имавме по 8.000 гледачи, или еве да предпоставим некој си минимум, тоа би било значи 3-4.000 евра приход по надпревар. 20 утакмици во текот на годината, 19 се одигруваа како домаќини, тоа се 80.000 евра само опортунитетен трошок. Значи, не ги добиваме средствата, а би требало да ги добиваме. Так. И оние средства кога би се поставиле, што ги даваме рекомни за предходни, да, плюс оние средства што ги даваме како пари, значи за превоз, за храна, за едно, так, за друго, за играчите, тоа би дошло некаде околу 150.000 евра по сезона, некој си минимум, што е многу повеќе, меѓутоа ајде да го земиме тој минимум. Значи, можеме ли вака да заклучиме, од сево ово што ми го кажавте, значи 150.000 евра се загубени од пари кои што ги немате што не би земено да ги и кои што ги имате дадено, иако тука се додадат уште 230.000 или 40.000 од спонзори кои што би дали по 2-3. Значи околу 200.000 значи, години што би губил. Годишно 200.000, 4-5 години, вие сте во загуба околу 1 милион евра. Па ако го заиме така, точно ќе дојде ориентациона толку. Во меѓувреме, од изведувачот на Фудбалската федерација на Македонија нема ни трак ни глас. Дел од машините стојат, дел се пренесени на друго место, ФФМ молчи, не презема ништо, а измина повеќе од 1,5 година од наводниот почеток на работите на теренот. Исто така, не е познато дали парите кои ФФМ ги даде за овие работи, без оглед на тоа колкава е сумата, дали се 300 или 600.000 евра, се однапред исплатени, дали само дел, каков е договорот меѓу ФФМ и изведувачот, како е заштитена федерацијата во случај на неисполнување на работата од страна на изведувачот, во поглед на непридржувањето на раковите и слично. Одговорите ги има само Фудбалската федерација на Македонија. За жал, јавноста за сега тешко ќе ги добие. Ваквата затвореност тера на многу размислувања, на многу сомнежи. Би сакале се ова да е недоразбирање меѓу ФФМ и избраниот изведувач, но висината на парите, затвореноста на федерацијата, нетранспарентноста и одолжувањето на работите на стадионот Гоце Делчев во Прилеп наведува на други помисли. За жал, трпат победа, навивачите, љубителите на фудбалот и комплетно државата. We'll be right back.
Ете така стојат работите со стадионот Гоце Делчев во Прилеп, да се надеваме дека оваа година победа конечно ќе заигра на својот стадион во Прилеп, а да не заборавиме дека и победа минатата година, значи 2016-17, требаше да биде вратена во првата лига според насоките на УЕФА, меѓутоа и тоа не се случи. Е, сега да ви представам кој е мој гостин, ќе прозговараме и со него на оваа тема. Тоа е поранешниот фудбалер и на победа. Меѓу другото, Вардар победа Тетекс и така натаму, потоа тренер во домашните клубови, интернационалец, највеќе во Грција и репрезентативен терен на помладите категории, господинот Љупчо Димовски. Господине Димовски, добро вечер. Добро вечер, благодарам на поканата. Како поранешен фудбалер на победа, еве ги видовте снимките, односно емисијата за Прилепскиот стадион. Буди ли спомени и каква е ситуацијата сега? Како не буди спомени? Во овој стадион е брендот на македонскиот фудбал. Овој стадион собирал 15 до 20 илјади гледачи. Јас сум дел од таа историја што сум играл за Победа Прилеп и Победа е фудбалски град кој треба не само клубот да биде на најнависоко ниво, треба да биде и стадион кој го сослужува и по името на клубот и градот, кој за мене е еден од најфудбалските градови во Македонија и пошироко. Фудбалската федерација, кога сме кај ова само е уште едно вака подсетување, беше дел од на хетрик 4 програма на УЕФА и за овој стадион и за другите, ако не се лажам, издвои негде според неофицијални податоци, бидејќи не успеавме да ги добиеме официјалните, иако уредно поднесовме барање за известување. Спекулациите велат дека по околу 600.000 евра се дадени за рефлектори и за теренот да се направи. Ништо од тоа, значи сега се останати уште тревата како наводно да се постави, не знам колку е легализирана состојбата со рефлекторите. Меѓутоа, крајниот рок и градоначалникот Јовановски тогашни кажа дека е 31 декември со друга година и тој рок е пробиен. Значи, се е пробиено, стадион Победа уште нема. Можеме ли да се надеваме дека Победа, да се надеваме барем дека Победа ќе добие? Јас се надевам дека ќе најдат сили и можности и начини да напрат еден соодветен стадион кој тој град заслужува и по фудбал, и по традиција, и по се. Финансиите, јас не можам да ви кажам сега каде, што, како, али во секој случај треба да се најдат средства и да се направи тој стадион. Средства имаше? Значи, средства имаше, тоа беа негде, значи, неофицијално околу 600.000 евра, дадени се пари за реконструкција на стадионот во Тетово, во Штип, во Велес, а сега слушам ќе се правил, ќе се реновирал во Велес, да. Таму има поставена вештачка трева, трибини треба да се прават во Штип, почната е трибина во Охрид, наводно почната е трибина Шкупи во Скопје, во Чаир, да, меѓутоа од сето тоа се уште нема ништо. Изгледа фудбалска федерација никако не може да свати дека правењето трибини не прави фудбал. Точно. Фудбалската федерација на Македонија треба да биде сервис на сите клубови и да биде еден голем храм кој за сите треба да се направи за фудбалот во Македонија. Не само лични интереси да гледаме. Не сакам никога да обвинувам, али во секоја последниве години кои што се случуваат во фудбалската федерација, вакви работи и излагаат на површина. И за тоа луѓето се затворени, едноставно немаат слух и не знам некој соодветен збор да најдам. И не сакам никого да навранам, али не може така да се однесува со овие работи. Според вас, вие сте сведок, беше Љубислав Иванов председател, па претходно имаше, нели, у она социјалистичко време и така натаму. Потоа дојде Хари Хаджерицевски, па дојде Илчо Ѓорѓевски, па сега се едини.
Može li ova fudbalska federacija da ga izvodi? Ovo je sastav na fudbalska federacija koji što sega se nalazi u momentu, može li da ga izvodi makedonski od fudbala? Kako što ih gledamo, работе sve se lični interesi. Sve se za žal, moram da konstatiram, ne samo ja, si site, pogotovo sportskata javnost, sve je partizirano. Sve se preko партије влезени во тие сојузи таму во фудбалската федерација направи една социјална дружина. Што да ви кажам, мислам дека фудбалот не можеш, треба да се гледа дал можеш или не можеш, има разлика, треба да си квалитет за да доеш во таа, во, јас зборувам во однос за фудбалот, да доеш и ко функционер и ко тренер, као играч и така натака, али ваква поставеност и преходниот тој председател и сега овој другиот истата приказка ја терат. Исто. Што ќе имаме? Кој прогрес е тоа? Не можам да верувам. Има една работа која што излезе сега нели како афера во последно време, дека ајде вака да ја прашам нешто. Сте биле во тренер на многу клубови и слично или лично дома? Да. Кај вас. Може ли да се случи нешто да се проневерат 1000-2000 евра некаде, а вие да не знаете? Не може, тоа е неможно. Тоа е неможно. Мора да се знае. Можна ли е тогаш да се пронеде книговодителката на федерација да проневерила 1-2-3 милиони евра, а председателот да не знае? Сигурно имало некоја дослуга, имале сигурно, најверојатно, ама има институции кои треба да го. Така е. Али ние не сме во таа приказка, али во секој случај невкусни работи се случуваат за јавност и за футболот што се прави кај нас во Македонија. Дефинитивно штетни. И сега мене лично ми падна интересно, затоа го постои прашањето дали може кај вас се случи нешто. Не може таква работа, како? Ев дека изгледа може, иако се работи, допишувала жената нули, а некој не знае. Мислам, многу смешно, а се работи за милиони. Да. Како и да е, пари се на УЕФА, УЕФА знам дека има веќе ова подкренато истрага за некои 30.000 евра притисок е падна и председателот на Фудбалската федерација на Косово, претходно падна во Бугарија, се води постапка и против многу председатели, ние смената пет во секој случај. Се прашање дали ќе издржи, дали сам ќе си оди или ќе го смени УЕФА, дефинитивно. Во секој случај многу пари се вртат во фудбалот. Поготово има донации од фудбалските, од УЕФА. Значи има неслучајно толку пари се даваат, ама за прогрес за фудбалот. Сегде во светот што се даваат од УЕФА парите, тие средства што се даваат на од млади категории до прва екипа. Не, за женски фудбал. За женски, за се. За се. И за суди, и за се. Али една работа. Овде кај само даваат по 10 фудбали. 10 фудбали супер ви дадовме. Другите кај си или некои дресови. Или за некој си ги зима сите средства, тоа што го слушам јас. Некој средства си зима за некои одредени луѓе кои се бенефит имаат, кои се блиски до сојузот, си имаат, а другиве, едни се мајка, другите макија. Такви се состојбите во моментот во Македонија. Почнав домашното првенство. Да. Конечно ли го очекавме? Како ви се допадна првото коло? Стара приказка. Ништо не сум, нема ништо да измислам. Гледате сами. 20 гледачи. Порон имаше 50, сега се 20 гледачи. И роднините престанаат. И доаѓаат исто, се гледаат. Кога дојде со две топки да играш фудбал и да удираш топката, ој иде во напад да е фудбалерот на Македонија да дае гол, тој зима топка и ја удира. Која е таа едукација? Како ги воспитувале овие деца, овие играчи? Кога се учи ова? Ова се учи од пионери, од пионери до младенци, до 19 години. Ова се учи. Значи, во фудбалот има порази, во поразот има достоинство, во победата скромност. Значи, треба да го научиш детето, да го социализираш, да го едуцираш. Не само да ги гледате работите, оние лошите работи. Има фудбалот е културна работа. Фудбалот треба да се надградува, а не со вакви работи. И сакате ваката доаѓаат публика да дава. Па ќе доаѓа да се смеја. Па се смеат, ама ние сме поспев
Поготово сега во Европа, ова што ова го, го нема нигде ни во селски лиги, ова е страмота што се случи ова. А нашата прва лига, ова се игра во прва лига, телевизија, све има. Ова е, јас сум згранен. Мислам, едноставно се срамам што се случува вакви работи. А таму, тренерите таму, кај што се, таму, тој не сакам да споменам, не сакам никога да навредам, тој е најбилиот тренер во Македонија. И му се случува таква работа. А какви се другите другаши? Што да ви кажам се? Ако не добриот така? Е, па сега. Што да ви кажам, другачи понатака, луѓето, поготово, не се криви тренерите. Тие што ги водат клубовите, тие што ги ставаат, не само викаат, треба да се едуцираат тренерите. Да, точно дека треба, ама и председателите треба да се едуцираат. Да знаат, не само да ставаат, овој ми е пријател, овој ми е друга, не бе, што овој, не треба перо, не треба овој, нема. Значи, соодветни луѓе на право место. И затоа, затоа е така како што е сега во моментот во Македонија. 20 гледачи не гледаат. Кој мотив е за децата да играат фудбал? Јас кога игравме, тоа сега да не кажувам сега, ние игравме, да, испод 5000 гледачи не сме имали ние. Ние на тренинг имаме по 2000-3000 гледачи, не гледаа. Ама се знаеше дека квалитетот треба да дојде до изражај. Немаше таму овој татко му работи ова, ова татко ми ова работи. И во секоја ситуација, затоа јас кога си заминав од Македонија 2004-2005 година, кажав дека фудбалот ќе иде надол на линија. За жал, јас сум човек од фудбалот и многу ми е криво ова што го зборувам. Значи, и поготово работев во Вардар во младенските 3 години, бев во погонот и знам кој работеа во Македонија. Така. Тоа е за жално, жално, ама вистинето. Тие луѓе што работеа во тие клубови, тоа не може да ги водиш, треба да ги социализираш тие деца, да ги едуцираш тие деца. На тие места кои што треба да бидат тренери. Ова го зборувам за перспективата на фудбалот во Македонија, затоа што сега пред ова го кажувам пред 10-12 години, еве ги сега, кој квалитет е? Значи сум бил управо за жал. Сега тие деца, тие се ошто се со гледање низ прсти. Тие се тие што во федерација тврдат дека фудбалот никогаш не бил подобар. Па, не знам јас да биде кој еден на Грузија примаме 5 гола. Ја не викам дека ние сме некоја фудбалска нација, али ние има ова подневе познато по многу добри фудбалери, по добри клубови кои играле во Европа, во Југославија, во таа шампион имало на таа Југославија. Ама не може да ги посетиме гледачите, може не знаат дека најверојатно знаат овие по старите дека секогаш Македонија која се биле во таа голема Југославија имало еден или два прволигаш и 5 второлигаши. Тоа, значи, во тој сојузен ранг, тоа било ниво, имало разлика да играш во таа Југословенска лига. Значи, фудбалот се работело и прави луѓе биле и тие што воделе, што ги поставувале, да разбирале фудбал. А денеска жално, ама истинето, што да ви кажам, луѓето ги ставаат по партиски, да не кажам, работи. И дојде сега, фудбалската федерација за мене е социјала. А вие кажете ми, јас не сакам никога да навредувам. Еве, 75% таму, ја не ги познавам. Абе, е вистина. Мислам, жално ми, ама тоа е вистината. Како може селектор да бидеш, значи од пионери до таму, прво работно место селектор. Па најмалку 10 години треба да работиш во фудбалот да бидеш, најмалку, ама не само да работиш, да направиш соодветен резултат за да дојдеш таму во таа федерација. Тоа е значи пиедестал. Да дојдеш во фудбалската федерација да бидеш селектор. Значи со квалитет си дошол, а овде со книшки. Жално вистинито. Пред 10 дена или 2 недели така имаше нешто, Зоран Смилевски доби награда од Борас Бања Лука. Да. За животно дело. Животно дело. Значи, оно давна, он играше за Борац. 550 утакмици. Така е, па беше тренер. На Борац, да. На Борац. И Борац не го заборави. Ете,
и почитува. По долго време не е во, да, во Бања Лука, меѓутоа не го заборави. Да. Му даде ова награда. Дали некој има добиена награда за животно дело овде во Македонија? Нема шанси да кваравате овде кај нас. Ова е све заборавено. Кога не сме играли ние фудбал, кога ништо не сме направиле во ова наша Македонија, кога едноставно ние сме заборавени, како да ви кажам. Тоа е тоа. Можно ли е, можно ли е да, да нема место, е, сега не, не, не би сакал да, да навредувам или повредувам. Да, да, мислам, не дефинитивно не сакам да ги рангирам луѓето по, по возраст, бидејќи постојат добри и лоши тренери, и како што постојат добри и лоши луѓе, да, фудбалери, да, и така, да, натаму, без разлика на годините. Меѓутоа, сега кога можете највеќе ја дадете, да кажеме, меѓу 55 и 65 години, не зборувам само за вас, значи тука се и еден Ѓора Јовановски, еден Џижи Илиевски, еден, да не ги заборам, Драги Сетинов, Арсо Андовски, многу други. И многу други. Да. Да ги нема. Да не ги навредиме, има многу. Да, Мирсад Јоновски, така, да, да, да. Нека ми проста сите што не ги споменувам, меѓутоа многу се. Да. Да, да ги нема воопшто во фудбалот. Да. Еден Ѓоко Хаджиевски, ако не е во странство, колку овде како нема. Нема шанси да имаш тоа. Можно ли е такво нешто? Можно, можно е, кај нас е можно. Се е можно у Македонија. Значи, кај нас се е можно. Се е можно. Ние, па готово, јас се зборувам и за мене, и за овие постари, што сме повозрастни. Ние сме готови тренери. Значи, не треба да учиме. Ние сме сега највише, најповеќе што можеме да дадеме. Значи, значи имаме, јас сум 20 и кусур години тренер. И над, над, имам над 500-700 надпревари водено. Што меѓународни, што овдека во прва лига, во втора лига. И плюс тоа, недостапни сме. Мислам, ние сме достапни, ама за нив не сме. Разбирате? Значи, значи, како да ви кажам, едноставно, заборавени сме, не сакаат, као ние сме од старата гарда, као ние сме... Као, сте го завршили своето. Да, сме го завршили, а у ствари ние највише можеме да дадемо со искуство, со се. Па Манчестер не направи така со Фергусон. До 70 години беше човек. Да. Не можеше више човекот, вика не можам, вика и сам се откажа. Иначе уште ќе беше. Уште ќе беше. Па видете што се случува, видете што се случува. Човекот се замина, не може да... Не може да се оправи Манчестер. Не може. Тоа е, тоа е... Тренерот прави се. Главната алка е тренерот за, за клубот како ќе иде напред. Ако ништо друго, со, јас верувам дека, ако грешам, поправете ме. Да. Меѓутоа, секако би било убаво на сите вас што сте, да кажем, ајде на таа возраст. Да, да, да. Ако веќе не сте во првите тимови, тогаш бидете во оние петлиња и младински екипи кога се создава играчот. Да. Вие ќе го научите како треба, што треба и да прими топка и да даде топка. Овие деца нека ми простат, не го знаат тоа. И затоа имаме проблем со стопирање на топка. Со стопирање на гради. Па го реков, ја, да се навратам, преска, пред малку горе реков, што се случува. Значи, тие работи пред 10 години, 15, ги предвидев. Ги предвидев што ќе се случи. Затоа што денешниот фудбал си бара многу работи кои, значи, денеска нашите и у прва лига, и у втора лига, играчи трчаат од 3 до 4 километри. Толку трча голманот на Манчестер. Како? Над 6 километри е. Над 6 километри е. Го мерат. Над 6 километри е гомана само. Гомана трча. А да не кажам за други, тоа 10 до 12 километри. Значи, тие се, не сум ги измислил ја, тие се барометри. Така, тие се барометни во Европа, кај што треба да, како идат Европа, ако, ако ги следиме. За жал, кај нас, да ми простат, може, може да грешам, ама мислам дека не грешам. Кога, кога реков дека за федерација имаме најдобра екипа на сите времења, зборе за репрезентација, е, владе е мислење и не убедуваа сите дека дефинитивно сме веќе 99% пласирани во на Европско првенство. Да. Преку оваа Лига на нации. Да. Као да се подзаборава дека треба да играме и со Косово, и со победникот од Грузија, Белорусија. И Белорусија, да. Белорусија. Меѓутоа, ајде, еве, противникот. Првиот, да го разиграме, на 26-те треба да играме во Скопје. Има 30 дена. Со Косово. Со Косово, за мене. Како ви е противник? Бако, за мене. На овие простори, за мене. Еден од подобрите екипи, репрезентативни екипи,
е за мене Косово. Оставете ова е Хрватска една. Тоа е така, добро. Да. Али поготово овие простори како што се, прво играчите на Косово, не знам колку пратите, колку ја пратам баш за таа работа, играат во германска лига, играат во француска, играат во енглеска лига, играат во швајцарска лига, во сите лиги. Има најбитната работа, они играат. Значи, они играат, они се стандардни, имаат континуитет на надпревари. Разбирате, тоа е разликата. Тоа е разликата. Значи, они го сетиле. Значи, они го сетиле, ама не играат пред 50 гледачи, пред 20 гледачи. Играат пред над 20.000 гледачи. И они го сеќаат и го сеќаат просторот, го сеќаат се. Значи, не може ништо да ги изненади. Имам еден тежок противник кој јас би сакал нашата репрезентација да поборе. Ние, али јас борувам, значи треба да бидеме објективни. Значи играме пред наша публика кој еве на пример, кај нас наши играчи, колку што им, колку имам информации, игра дали, Пандев. Пандев, резерва, да, Пандев е во години веќе нормално. Да, али пак колку толку човек ќе помогне. И тие се два другите играат, не играат, тие се повише на тренизи неголи на надпревари. Кој континуитет ќе има тоа? Јас се плашам, али мислам дека ако тешка задача е за нашата репрезентација, али би сакал ние да победиме. Сакам да видиме напред, али вака не знам, треба да бидеме објективни. Али мислам дека со поголеми напори, со наша публика, мислам дека ќе дојде публиката да гледа, дека ќе бидеме пон стадион и дека... Ти има многу публика и од Косово? Точно. Те е тука близко, тие се 20 километри, тие се наши први комши. Ќе биде добар надпревар и мислам дека треба многу сериозно да ја сватиме работата. Дека надпреварот со Косово е еден од најтешките надпревари, затоа што се тие квалификациони надпревари, кој не играл такви работи. Тука еден момент се одлучува еден делиш на секунда. Еве и да го поминеме Косово. Одиме на Белорусија или на Грузија? Да. Тие се посилни од Косово? Не. За мене не се. Тие не се. За мене не. За мене Косово појака и од Белорусија и од... Значи, клучен натрија не овој со... Овој да. А ние ако го поминеме, мислам дека ние можеме да идеме на европско правство. По мене. Да, меѓутоа ќе мора и по-храбро да се игра. А одека, веројатно, некоја затворена варијанта, дефинитивно нема да не одговаре. Тоа знае селектор, са ние не можеме ништо да кажеме. Не знаеме како ќе биде. Ева, има сега, имаат уште едно 20 кусур дена. Има да... две-три кола, може би, да. Првенствени. Тие, барем тие играчи што играат стандарно, тие 50-60% играчи кои да бидат здрави и да се спремаат добро. Има и тоа ќе најверојатно дека селекторот знае, ја прати играта, кој играат, кај играат, наши играчи, гледам, иде, ги посетува играчите, гледам по штампа, ова што гледам. И најверојатно има овој, како си га, за Косово. Најверојатно има информации, сигурно приберува информации да видиме. Сега он си знае како ќе игра, што ќе игра, како ќе биде, дали ќе играт храбро, дали ќе играме затворено, дали ќе идеме во напад. Тоа е... Според вас, како треба да играме? Кога ви кажам јас? Кога вие би биле селектор, како би играле? Ја би играл еден гол повеќе. За да победа. На гол повеќе? На гол повеќе. Ја би играл, дома играм. Би играл, така би играл. Нормално дека има работи кои треба и играчите да го решат над преворот. Значи, не може све да им кажуваме, али тие се внатре. Добро. Тие се внатре. Ники им кажеш вака, така, али... Ќе видиме. Јас, например, јас би играл еден гол повише. Значи, јас сакам да победам. Јас сум такмичар. И сакам и кој сум играл, и кој сум бил тренер, и така кажам. Добро, како е, ја поставувате, ви играте тренерите? Кажете ми, го следите противникот или ше играте вашата игра? Го следиме противникот, точно дека го следиме противникот, али во секој случај, зависи од секој противник. Значи, од секој противник. Вие ја менувате тактиката на секој противник или играте више па нека мисли противникот на вас? Не. Види, точно е, има и такви работи и вакви работи, али во секој случај имаш како имаш играчи, така го правиш и правиш тактика. Разбирате? Са, значи секој противник не е ист и некој ше е подобар од вас,
Добре. Али мора да играти затворено, некош може да иде нападачки, поготово во средина на табела, во средина на теренот мора да играте со многу прекиди, со многу фаули, со долги, зависи од кој противник, али во секој случај, играчи се тие, ние, знаеш како, ја зборувам, ние ќе им кажеме, све ќе им кажеме. Ти им викаш напред, тие се повлекле. Зависи од противник како ќе дојде. Разбирате? Добра, ма тоа, дали тоа може би не значи дека екипата или репрезентацијата нема оформено игра? Има се. Зашто, ја, например, не сакам... Оди, пример, сега, оди кажем на некој од големите клубови, на Зидан или на Реал Мадрид, оди кажемо не играј тоа што си го игра цело време. Оди цело време го игра тоа. Барселона цело време го игра тоа. Една работа. Како тренираш, треба така да играш. Разбирате што ви кажам? Добро. Значи имаш играчи и гледаш. Ко тренер, што можеш, како може сите играчи, како да играат. Значи ти тренираш соодветно за да играш ова. Како тренираш, така треба да играш. Ама да се префрлиме на репрезентација. Ние оваа репрезентација имаме 5 години веќе. Да. 10. Ако збориме до 2017, ако бевме на Европското првенство во да. Полска, да. Младинско. Но. Значи, предходно игра, значи, имаме едно 5-6 години. Тие се играчите што играат во репрезентација. Немаме ние други, немаме ние многу големи. Ама ние немаме игра. Тие играчи не направивме игра со нив. Тоа е ствар на селектора. Ние може би се да зборуваме, тоа нема концепција на својот систем на игра и ги викат и играчи што мисле да игра. Разбирате? И како може да направи игра и како може да направи систем ваков, таков, дали 3-5-2, 4-4-2, 4-5-1 и да не ги набројувам, 4-2-3-1 и така натака, и така натака. Колку има сујета кај тренерите? Много. Много е, вие сте тренер. Колку има многу сујета? Многу сујета има и мисля дека се они најдобри тренери на светот, има, ама треба да бидеме објективни. Има и подобри тренери. Има ли место за Јаковиќ во оваа репрезентација? Како не? За мене да. Како може да толку голови да дава човекот, играчот во Турција, една појаките првенства се во... Али суетни работи. Јас слушам многу работи. Јас сега не знам кој се тие. Добро, таму, какви... не е битно. Тоа што го слушаме. Да. Нека биде спекулација. Да, спекулација, да. Али за мене он треба да игра во оваа репрезентација. Ево, например, Несторовски не игра. Ако имаш репрезентација. Ако имаш, он не игра. Или Трајковски, или да не ги умаловажуваме децата. Ако имаш Јаковиќ, што? Во кој континуитет е дечкото. Играчот е во континуитет. Игра, дава голови. И ти едноставно го тргаш. Ние немаме многу играчи, ние нова подјеме. Тие се. Так. Значи, тие треба да ги негуваме. Тие што ги имаме. Да ги негуваме, а не да ги отфрлуваме. Ми кажал нешто. Е, добро. Има некои работи кои треба... Кажал, педагошки треба да... Ама не, педагошки... Па и Пандев каже, се откаже од репрезентација, па се врати. Па го врати. Да. Има многу работи. Има многу работи кои за мене дечкото треба да игра. За мене. Игра во континуитет е најважната работа. Да играш... И решава такмици. И решава такмици, дава голите, а ти... за твоја национален тим, него викаш. Кои се причините, тоа селекторот ги знае. Ако ги знае. Ако ги знае. Добро, доди не понатаму. Вардар бега 10 бода. Да. Се вратиме на првенството сега, па ако не ќе скокаме од тема на тема. Добро, така е концепцијата. Да. Емисија без концепција. Збориме за фудбалот, па кај стигнем. Да. Вардар е 10 бода предност пред Шкендија. Да. Дали е готово првенство? Не. Се стигаат? Види, да ви кажам нешто на работа. За мене. Во овој момент, за мене, Шкенде е една од подобрите екипи во Македонија. Кои се причините? Какви се причините? Не навлегувам. Али по составот, по играчкиот кадар, да. Се за мене е една од подобрите екипи во Македонија. Како дошле до овие работи, дали многу смени на тренери вамо таму, не ги познавам приликите, поготово во клубот Шкендија. Али за Вардар. Вардар е една млада, талентирана генерација. Се плашам, дека ќе игра топло-ладно. Ние кога кажуваме тренерите топло-ладно. Значи, искуството
искуството е многу битна работа. Ако вака, ако настават вака, во континуитет, најбитната работа е во фудбалот и во сите спорти да има континуитет, а не да бидеме топло-ладно. Значи, мислам дека, се надевам дека Вардак издржи оваа работа, има доста квалитетни млади играчи и мислам дека ќе биде на врвот, али да почекаме. Не знам дали се согласите со мене, Васовски се покажа како доста талентиран, добар тренер. Точно, точно. Една ретко од овие помлади што се, да кажеме, таа генерација. Да. Мислам, издржа многу неволјеви и финансиски проблеми и се, успеа да ги мотивира играчите. Секоја чес, поготово знаеме какви, јас сум човек од Вардар и ги знам прилигите како што е таму. А сепак е Вардар во прашање? Вардар името е големо. И дресот е многу тежок. Многу генерации го носеле, многу имења големи. И секоја чест на Васовски. Не сум изненаден, али сум знам дека е и кој играч беше добар и кој тренер се покажа, поготово оваа тренерска работа. И најден модус, он знае, со неговите помошници таму, како ги мотивира овие играчи. И поготово ја гледав последниот натпревар со Борец, таква мотивација, јас сум изненаден, поготово за млади играчи. Ако настават вака, секоја чест. Има една друга работа која што ме интересира, зошто нашиот така наречени газди не ја користат приликата која што им ја дава Европа. Во која смисла? Вардар беше во Лига Европа, во група. Да. Помина добро искуство, собра 2-3-4 милиони, не е битно. Шкендија имаше добра екипа, секоја година е во Европа и таму, кај 2 милиони евра им се собираат, да кажеме, прво, второ, трето, кого, не за толку се, отприлика. Зошто не ги користат тие работи, па да инвестираат, не тие милиони што ќе го земе, да го инвестира во фудбалот, во подобра инфраструктура, него како и да ќе ги стават парите од джеп и растураат екипата, ако бркаат тренерот, нема континуитет. Зошто е тоа така? Зошто е така? Сиромашна работа, и во мозокот, и во се. Место да не ги надградиш овие работи, дека ако ги надградиш тој милион, ако го ги надградиш со играчи... Па догодина ќе уште посилна екипа. Значи, секој гол е, не знам колку пари. Секој бот, не знам колку пари во Европа, сега да не спомнуваме цифри. Место да се надградуваат, они пак одново, попу не важи. Си дал толку пари, попу не важи. Не ги разбирам. Тоа е, ја помислам дека е не фудбалски луѓе. Најголемата трагедија... Па зашто се нафаќа да бъдат купа, ако не знаат? Па не знам што е работа. Ако не го разбираат фудбалот? Не фудбалски луѓе. Аз долго години сум во фудбалот во Македонија, поготово последниве 15-20 години, што ги гледам овие работи, какви председатели сме имали кои разбирале фудбал. Не сакам никога да навредам на мама ова. Ова работа треба да знаеш, не само и тренери, ама и функционери, тој што те поставува и тој што е председател треба да разбира, да знае фудбал. Не само пријателски врски. Да не одене пратува, Флорентино, Перес и Зидан не се сакат, цел свет знае дека не се сакат, меѓутоа не се именуваат. Така е. Па има корист и едни резултати, резултатите го држат тренерот. Па видите, како не, па резултатот е најбитна работа. Како ќе останеш ако немаш резултат тренерот? Има една друга работа. Пред се за Вардар. Да. Значи се однесува и за фудбалската федерација сега. Овие две за нова тема, нова прашање што секогаш да го поставам се компатибилни. Никогаш ми се чини и јас сум долго време во новинарството, знам фудбалска федерација и фудбалскиот клуб Вардар никогаш не биле позатворени од овој момент колку што се сега. Секогаш значи, било. Значи, секогаш било врвулица, луѓе, навивачи, играчи, стари, ќе дојдат, ќе влезат, ќе направиш муавет со некој, па ќе седнат и се напијат кафе. Значи, дали во просториите на Вардар или во фудбалска федерација? Да. Сега веќе тоа го нема. Не можеш ни со тренер да направиш муавет, ни со председател да направиш муавет.
ниво федерација, ниво вардар, ниво секретар. Значи, не можеш да влезеш едноставно многу затворена работа. Епа, што го рековме тоа? Значи, фудбалот е широка работа, отворена работа, фудбалот тоа. Зашто се игра фудбал? За гледачи, за тоа дадат луѓе кои се љубители, кои разбираат фудбал. Оваа работа овде кака нас е жално, жална работа, жална. Не можам да сватам. Јас кој игравме ние или кој сум работел кој со сими други односи, почитување. Ова се секоја некоја зависност, некоја не како ќе му го земеме местото, не разбирам. А за секој има место, има место за секој. За секој има место. Али толку да се затворат работиве. Јас поготово Вардар, Вардар секогаш бил отворен клуб. Поготово јас сум дете од на Вардар и секогаш било отворена работа. Никогаш не било вака. На поготово и за фудбалската федерација зборувам. Секогаш било отворено. Овде се ако да влезеш во фудбалска федерација треба да како НАСА е затворено. Абе, НАСА како? Пентагон. Пентагон те чека на врата. Ама најголема трагедија, не можеш да влезеш, не те познаа тој на врата, не знае дали си играл фудбал, не си. Кој си бе ти, како су понашање, мислам. Кој си и кај кого идеш? Како, не авто. Сигурно имаш некоја потреба што си дошол, нешто да земеш. Ама и да немаш, еве, сакам да се видам се. Да се видам, да. Ама тоа е отворена работа, не можеш да бидеш затворен круг. Па тоа е тоа, се плашат луѓето. Дошле на нечесен начин. Се е тоа. Па јасна е приказка, да не можам да ви кажам. Значи, ви кажам како дошт да било како што треба, да доеш на некое место, треба да направиш резултат за да доеш таму. Тоа е голема работа да влезеш. Треба да си име. Да си име, ама треба да направиш. Пред да го да направиш име, па да доеш таму. Значи, со квалитет. Так. И сегде, и сите клубови, не само у федерација. И да направиш 10 години, најмалку тренер да бидеш. Не можеш така да бидеш едноставно, еве го, ајде да го ставиме сега, селектори и седе, да не кажувам, сега да не се повторувам. Се сеќавате во старите простори кај Грација, поранешно? Да, во Вардар, да. Па тоа беше... Врволица на луѓе. Врволица, новинари, фудбалери, суди, дајдја, навијачи. Навијачи. Било тарапана, што ја кажа, секој со секој, муа вече на пај ти види. Секој... Ти скоментираш, сега е тишина, не можеш да влезеш. Страшна една фама владе, мислам, дефинитивно. Ма не само тука. Расположение. Ма не, во фудбалот во Македонија тоа е. Видете, ама не случајно. Секаде е така? Секаде во фудбалот во Македонија. Гледате како е, секде. Кај што е? Лани бев, баш ме интересира да гледам Беласица, Брегалница. Добро. И дерби, нели? Так. Што да ви кажам, човач? Никој не преимува. Играчите не еднат ваму терат, доле ваму. Да ви кажам, 20 минута си заминав. Не можев да гледам. Абе, децо поише ки стрчаат во мало неголиони. 20 минута си излегов. Никога не омаловажувам, ама тоа што е. Ја не знам како гледаат, што гледаат, како прават ова, како работат, кој ги водат овие клубови. Тие се брендови на македонскиот фудбал, човеч. Мислам дека низа фудбалери, генерации и генерации. Јас сум играл за Беласица. Беласица по 15.000 гледач имало. Јас сум у најдобрата генерација на Беласица сум играл јас. Во Југословенска лига, 5-6 место. Од Раднички не сме смогу победували, од Земон, Галеника, по 5 комада сме давали. Напреда Крушевац, Раднички, Краговец. Па било врвулица од луѓе. Одам таму, ништо. Што е тоа? Мртвило. Ама сегде е тоа. Тоа е по мене. Но тоа некој треба да го врати. Тоа е работата на фудбалската федерација, што друго? Се слагам. Треба да го направат, да влезат, да направат како што треба, да бидат трансмаретни, да бидат на сите места да одат, да помагаат, да ги доцираат луѓето. Да ги запознаваат, да ги... Не знам, стварно. Ова е нешто што се случува во македонскиот фудбал. И сакам да споменем уште една тема, и е уште 5 минути тема, не, се договоравме, кога ви реков дека еден састиви ќе биде малку за оваа тема. Да. Е, реков те, што ќе зборуваме сега време, можем уште еден сад, да тема дефинитивно. Нема проблем. Судиите, како е проблемот со судиите? Со судиите? Е, тоа ми е тема која што ми е омилена тема, и дефинитивно кога сум барал судија да ми дојде дека не ми ги пушта, заради тоа што, едноставно не ми ги пушта. Да. Морал да праша,
Па имало подписано некој кодекс дека за да дојде судија мора да го праша председателот на судијска организација, такво нешто ви кажа. И едва пред тоа беше пред 3-4 години успеав некако да издействувам да дојде Дејан. Ајде, не е битно. Беше културно момче. Дејан Јакимовски. Јакимовски. Културно момче, феноменално, мислам, немам зборови... Да, интелектуалец, да. Да, да, немам зборови со кој што би можел допишам колку пријатно да се чувствував во негово друштво. Значи, една личност пара екселанс. Да, ма проблем, да. Меѓутоа, ето такви се односите, да не може судија да даде. Да ви кажам нешто на работа. Има пред една година дена, бев тренер во втора лига, во Еромилк, и направивме добра екипичка. Не можам за сите суди да кажам, али, ај да не кажеме колку како, колку проценти, али една работа. Јас сега, например, се договара со играчите, вака тактика, вака, па она, треба вака да играмо. Так. Ја уште идам, да седнам на клупата 1-0 за противникот. Дали е офсайд, дали е пенал. Значи, искрено ви кажувам, таман седнам пета минута или пенал 2-0. И која тактика да кажам? Дојде време во Македонија да играш за судиите. Каде го има тоа во светот? Затоа е тоа така. Во светот играат 50-50 се суди. Затоа е квалитет ќе има. Не е битно кој, која боја, кој. Не е битно дали ќе биде Вардар пример, збор, дали ќе биде Шкендија, дали ќе биде Беласица, не е битно. 50-50. Тоа публика сака да види. Што ќе види? Го разболеа фудбалот. Што да видат? Во моје време, на 2 минути, од еден 16 во другиот 16 има шанси за гол. Сега 15-20 минути, дали ќе шутнат децава на гол? И уште судијата кој тука раде? Пака, тоа се обавезно. Побавезно. Ова е трагедија. Ова е трагедија. Јас исто во Грција прашувам, ја прашувам кога дојдов 2005 година и го прашувам менаџерот на клубот. Господине, му викам, кој ни суди? Вика, немам поима, вика, ме таа. Него не интересува. Вика, зашто прашуваш кај нас нема тој? Дали кој би падна еден страм? Вика му, дека од кај нас прашуваш кој од каде е, што е, да, тоа, тоа деформација. Абе, вика, кај нас, ни знам од каде, ни што е. Нашата фудбалска федерација, уште во сабата, у петок ги влечат, у сабата им кажуваат. Значи им платја авиони, автобуси, хеликоптери, пример, зборувам, воз, хотел, кај сака, сите бене и плюс, му дава пари, му дава фудбалската федерација. И делегатот исто. Не се знае кој, затоа фудбалот е така, затоа стана европски првоци, баш која последна година, затоа стана европски првоци. Еве, Ставрев е наш најдобар судија во моментов. Да. Меѓутоа има уште колку? Една година? Толку. Да. Знам дека е при крај, да, на при крај он, исто, кариера. Да, да. Еден од по-квалитетни суди, да. Бечкаровски ќе отиде, Ставрев ќе отиде. Кој ќе дојдете? Имаме ли суди после? Сакам да ги мало важам, али... Види, да ви кажам нешто нормално. Не се криви, дечките. Не се криви. Некој им кажува. Некој им кажува. Значи, некој кажува. Не викам дека не знаат луѓето. Ако не се дешва, ќе те нема просто? Те нема. Четири. Еве, например, тој дечкото... Тој е еден пример, ја гледавте на превара со Македонија Ѓорче Петров. Да. Абе, како може на 20 метра си, тој се расширил ко авион и удира топката со рака. И овој вика игре. И другиот, од оне 50 метра судијата, како се вика, од тој што е четвртиот, му вика, оне вар систем, вар систем. и кажува да пенал. Да ви се мола. Мислам, што да ви кажам? Така. Димски, времето ни отиде. Благодарам на... Направивме еден убав, така, весел убавет, меѓутоа, упативме многу теми. Добро, благодарам. На кои што, оние што треба, билки, ако гледаат нека, размислат, ако... Да допре баре малку, да допре. Допираат емисиви, меѓутоа, до оние вистински љубители на футболот, оние што не сакаат... што се зажал на позиција, не фистин се фаќа. Меѓутоа се надевам дека после 9 кривични пријави кои што ги има Фудбалската федерација, дека конечно јавното умитлосно судот ќе проработат и ќе реализират макар една.
Ако реализираат една, тога ќе се ослободиме од ова зло што сега работи со македонскиот фудбал и се надеваме дека следното ќе заслужува македонскиот фудбал и македонската јавност да има подобар фудбал. Заслужува. Дефинитивно. Дефинитивно и ние сме јас сум дел од фудбал и ја многу сакам да биде. Да биде не само да правиме критики, али позитивни критики се. Ога не сакаме никој да омаложувам, али една работа да трне како што било некогаш. Ја мислам дека и можеме и мораме тоа да го направиме. Ама и да грешиме, да е ненамерно. Точно, се слагам. Да. Благодарам уште еднаш на поканата. Благодарам што се озвавте на поканата, се надевам дека ќе не бидете на располагање понатаму. Секако. Почитувани гледачи, тоа беше емисија Терена, се гледаме по 7 дена.